Здраво и добре дојдовте на новото онлайн интервју на тема образование. Јас сум Ева, а со мене е Дона Косторанова, извршен директор на Младинскиот образовен форум. Минатата недела, со помош на јутјуберот Джипи, отворивме повик и младите од Македонија можеа да ги постават своите прашања на тема образование. Им благодарам на сите кои учествуваа и добивме многу прашања, но во интерес на времето избравме неколку кои Дона вечерва ќе ги одговори. Ако го видите вашиот юзернейм, прашање или коментар во ова онлайн интервју, тогаш сте добитник на 2 карти за кино. И исконтактирајте не на фамилијата Марковски, maimунче@gmail.com за подигањето на картите. Дона, најпрво добре дојде. Првото прашање е од Мако. Прашува, дали во Македонија образованието напредува или останува во место? Напредува во смисла на тоа дека сите повеќе го ценат. Се повеќе сакаат луѓето да завршат високо образование, средното образование е задолжително, односно се повеќе млади луѓе го завршуваат образовниот циклус. Но не е доволно само да завршиш образование, тоа треба да биде добро. Меѓународните тестирања покажуваат дека учениците во Македонија се на дното, 5-то и 4-то место од позади по математика, по читање и по науки. Исто така треба да бидеме свесни дека образованието во Македонија се уште има лош квалитет, но лоша инфраструктура, училниците, просториите во кои се учи, наставната материја, едноставно не е на нивото што би требало да биде. Има уште многу работа за образованието на вистина да напредува, но светлата точка тука се дефинитивно македонските ученици, студентите, средношколците кои што покажуваат огромна зрелост и разбирање на образовниот процес, и тоа не само за да направат да им биде полесен, туку за да биде подобар. Второто прашање ни доаѓа од XX. Прашува, зошто во нашата образовна програма нема дел за изучување на сексуалниот живот? Има малку, но многу нејасно. XX е во право, навистина има малку. Има само предавање во биологија за репродукција и уште едно друго предавање, и тоа е се. Ама младинските организации, младите навистина бараат да има сеопфатно сексуално образование во училиштата, и тоа од најрана возраст, затоа што е навистина потребно. Потребно е да се учи родовиот аспект, како младите да се заштитат, прашањата за контрацепција, за сексуално преносливи инфекции, за врските, за насилството, граѓанскиот аспект од се ова. Односно, младите веќе имаат јасно кажано на институциите, сеопфатното сексуално образование е многу потребно во училиштата. Потего тека институциите да ги чујат и да го обезбедат тоа, затоа што е едно од најважните работи. Потребно исто така и да се тргне и она стигмата и предрасудата кон зборувањето на овие теми, затоа што ако не зборуваат младите и не учат, тогаш нема ни да знаат. Горијан МК довика, зошто кога веќе се воведе Кембридж програма во основна, не се воведе и во средна? Јас сум сега прва и учам по стари книги кои се многу посложени, посодржински и многу потешки отколку што беа по Кембридж во 9 оделение. Кул е што Горијан сака реформи во образованието, ама важно е дека реформите мора да се внесуваат полека и етапно. Пример, брзото воведување на Кембридж во основните училишта беше она поради кое се јавија многу критики за начинот на кој тече процесот, за начинот што не е прилагодена наставната материја и дека учениците не се подготвени да учат по таа програма, па дури излезе и дека ние сме биле предупредени дека немаме услови да го спроведуваме Кембридж. Слично и со екстерното. Потенцијално одлична реформа, што може да ни даде многу податоци за како функционира системот, кои предмети подобро ги знаат младите учениците, кои послабо, но поради тоа што брзо беше спроведена, беше неефективна и многу на штета на учениците. Затоа е важно да досадното, но важно. Важно е да има анализи, важно е да има истражувања и важно е работите да се прават полека за образовниот систем да се прилагоди, да не се случи некоја генерација да биде експериментален глушац. Не е секоја реформа добра неопходно, освен ако не се направи полека и етапно. Односно, она што ќе се спроведе брзо, често знае да биде фалично. Така што веројатно можеби нема да учи по таа програма, но би требало да бидеме среќни доколку се спроведуваат убави истражувања и полека и етапно се воведуваат реформите за програмите кои ние би ги виделе во основно и во средно образование. Даниел Илиевски прашува, дали е законски директорите и наставниците да не избираат изборни предмети кои ќе ги учиме, или ние треба да ги избираме како ученици? Би требало, ако нешто е изборен предмет, ученикот да може да го избере тој предмет.
но можно е ситуација да не добие избор. Тоа веројатно се случува кога училиштата немаат доволно ресурси, пример наставник по тој предмет или средства за наставник по тој предмет, и учениците наместо да имаат избор, училиштето е тоа што го врши изборот место нив. Но во ваков случај, учениците и нивните родители, ако сакаат навистина да ги добијат изборните предмети, добро е да се обратат до директорот на училиштето, писмено, со барање некакво, или пак до училишниот одбор. А ако и тоа не функционира, следната институција каде можат да побараат да се коригира ова, би било Бирото за развој на образованието. Така што ако учениците не ги добиваат изборите при изборните предмети, тоа е синџирот по кој што би требало да се обратат за ова да биде решено и навистина да добијат избор. Следното е прашање зошто учебниците доцнат? Многу причини, веројатно има многу причини. Можно е, бидејќи училиштата треба да ги обноват оштетените учебници и да добијат нови. Можно е да учебници некои поради лоша содржина или потреба од промена се повлечени и не се користат и во меѓувреме се чека да се направат нови. Можно е едноставно некоја административно, бирократска, техничка, тендерска постапка да доцни, но тоа се веројатно изговори. Не знам дали може да се најде единствен начин за секогаш да нема доцнење, затоа што има многу делови во системот кои можат да направат да има доцнење, но веројатно една препорака што може да се даде тука е да се погрижиме, односно институциите да се погрижат дека сите учебници, нивните автори, нивните издавачи ќе се согласат тие да бидат јавно достапни, односно да нема препреки при авторските права. Така во случај кога физичката копија од учебникот доцни, родителите и учениците би можеле да се ја најдат на интернет, да ја погледнат, да ја испечатат. Моментално не сите учебници се на интернет, но тоа може да биде една препорака во иднина за ако од било која причина учебниците доцнат, да може родителите и учениците да се ги најдат на интернет и од таму да учат наместо да чекаат. Следното прашање е од МКД Геймер и прашува зошто мора да носиме униформа и зошто сме толку долго во школа? Ајде од второто. Долго во училишта. Различни системи имаат различно време што се поминува. Во нашиот е тој и веројатно е проценато дека тие 45 минути се најефективното време кога се уште некој има концентрација. Но, колку поинтерактивна настава, колку повеќе слобода за ученикот, колку повеќе вежби, колку повеќе работа во групи, толку побрзо и времето проаѓа. Така што ова е порака веројатно и до наставниците и професорите и учителите да се грижат да биде наставата забавна. За униформите, јас доаѓам од дебатна организација, Младенски образовен форум. И во нашите дебатни клубови ова е една од најчестите дебати на почетокот на годината. Односењето на униформи е оправдано во училиштата. И можам да ги кажам аргументите кои што средношколците најчесто ги имаат за и против. За, униформите помагаат да има помалку социјални разлики. Да не се гледа дали некој има повеќе или помалку можности, ваква или онаква облека, сите сме исти, односно еднакви во училиштето. И второ, го јакнат оној дух на училишен дух и припадност и колектив, каде што знаеш дека ти си дел од тоа училиште и ние сме група која работи заедно. Конс или негативните аргументи би оделе во насока на тоа дека униформите, иако се бесплатни, представуваат трошок. Многу семејства земаат по 2-3 пара за да можат да ги менуваат учениците и да ги поправаат, а исто така уште еден негативен аргумент е што се губи оној индивидуалниот дух, индивидуализмот на самите ученици што ги носат. Дебатата е актуелна и е нешто што нашите дебатери во клубовите често го дискутираат, барем на почетните дебати, но тоа се и дел од аргументите за униформите во училиштата. Ти благодарам Дона за одговорите. Вас ви благодарам за вниманието и се гледаме следниот понеделник во новото онлайн интервју. Довидување.